Добар ден, Мартин. Со ова видео сакам само да те потсетам што беше, што си и што ќе останеш ти за мене. Значи, во ова видео се работи за Мартин Гицев, кој е роден на 30 март 1994 година во Штип. Јас живеев во Штип од мојата прва годинка па до 2003. Но ја немав среќата тогаш да го запознаам ова мило суштество, тоа се однесува на тебе, Мартин. И некако се чувствувам должна да го кажам сето ова. Наскоро почнавме да пишуваме, разменуваме мислења за многу работи. Далечината не ни сметаше на нашето разменување и во тие мигови, кога имав тешкотии, Мартин секогаш ми пишуваше и беше тука за мене. Ептенски го засакав. Никој друг од другите корисници не ставаше толку луди и откачени слики со некои полуди пози, туку само тој. Секогаш кога плачев, тој знаеше да ме насмее. Знаеше да каже збор со кој што душата ќе ми ја допреше. Знаеше да биде пријател. Знаеше секогаш да ме расположи. Беше тука за мене, па дури и кога му беше и тешко, и кога и мене ми беше тешко, знаевме секогаш да бидеме овде еден за друг. Се случи после толку време да се запознаеме и во живо, и целото негово пријателство што го покажуваше спрема мене се потврди. И ти беше и остана мојот најдобар пријател. Ти беше и ќе останеш подкрепата во мојот живот. И ти остана насмевката на моето лице додека јас плачам. И ти успеа секогаш да ми го дадеш најдобриот совет за било што. И навистина немам повеќе зборови со кои би ти доскажала дека си ми најбитен и најдобар од сите мои пријатели. И не сакам никогаш да те изгубам. Во секоја ситуација ќе се потрудам да ти помогнам, иако сум далеку од тебе. Понекогаш чувствувам кога ти е тешко, а и кога си среќен. И сакам да ти кажам дека те обожавам и продолжи така понатаму како што си, не се нервирај за ништо. И живеј го животот како што тебе ти одговара. Ти си едно прекрасно душиче на целиот свет. Те сака твојата пријателка Весна.